од колегите. Имено 40 деца без родители кои што се згрижени во СОС детското село, две недели ќе летуваат во летниот камп во Калдонацо во Италија. Трошоците за патувањето го обезбедија синџирот продавници и бренд, а на децата им поделија и летни реквизити што треба да им го разубават престојот токму во кампот во Италија. Да го погледнеме прилогот, го подготви Сунчица Николовска. 40-тина деца згрижени во СОС детското село две недели ќе летуваат во летниот камп во Калдонацо во Италија. Овој камп секоја година обезбедува бесплатен одмор за околу 2000 деца на возраст од 6 до 15 години од СОС детските села ширум светот, како и од останатите организации за згрижување и заштита на деца во ризик. СОС детското село од Македонија по втор пат аплицираше за посета на кампот и успеа да им обезбеди бесплатно летување на своите штетеници и едукатори. За кампот сакам да споменам дека е многу интересно тоа што таму има многу содржини, значи тоа е многу едно структурирано дружење на деца од повеќе земји. Многу креативни активности, спортски натпревари, така да нашите деца ќе имаат таму можности да научат многу, да се дружат со други деца, да споделат искуства и исто така да ги покажат и своите таленти и да донесат некоја медаља. Така да ние сега со нетрпение чекаме да се подготват, да ги испратиме, а секако дека со нетрпение ќе чекаме и кога ќе се вратат да ги видиме нивните импресии и искуства. Децата од СОС детското село веќе неколку месеци се подготвуваат за престојот во Италија. А она што исто така многу интересно е што во близина на овој камп, значи Калдонацо, кај езерото Гарда, се наоѓа еден многу познат забавен парк Гардаленд, и тоа на ниво на Европа. Така да децата ги имаат можност да го посетат и овој парк. А морам да кажам дека како ќе имаат можност, всушност тие со месеци наназад всушност собираа пари, собираа средства за да можат да си овозможат да го посетат овој камп, овој парк, и сигурна сум дека тоа ќе биде уште едно многу големо доживување и големо искуство за нив. Трошоците за патувањето и летните реквизити кои ќе им го разубават престојот на дечињата ги обезбеди ланецот на продавници Техномаркет. Едноставно радоста во очите на дечињата е само дополнителна причина да почнеме, односно да продолжиме во оваа насока и да продолжиме да им помагаме и да ги поддржуваме за нивна подобра, посрекна иднина. Летово ова не е прв одмор што го организира СОС детското село за своите штетеници. Неодамна дел од децата престојуваа во детскиот камп на Црвен крст во Струга.